Ако не влеземе во влада, ќе влеземе во Европа, да знаете. Мала, мала, мала група педери, овде ко Боградани. Мала, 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 мала ни е да. Собака е мала, ама куќа голема. Да продолжиме искрено, чесно и одговорно. Како до сега. Како до сега. Како и до сега. Па и ако не би бил претседател, и ја би се селил од Македонија, од мојата земја. А сега, против хипертензија, малку поезија за добра ноќ. Ко ќе паднеме од власт. Ко ќе паднеме од власт, никој нема да ни пушта пораки за Нова година. Ко ќе паднеме од власт, месарот наместо телешко ќе ни спакува говедско. Ко ќе паднеме од власт, на улица ќе бегаат од нас како од мрднати. Ко ќе паднеме од власт, ќе не гледаат ко шугави или дртнати. Ко ќе паднеме од власт, конобарите ќе ни плукаат во салатата и ќе ни се мочаат во жтата. Ко ќе паднеме од власт, на регистрација никој нема да забележи дека не ни кочи колата. Ко ќе паднеме од власт, никој ќе нема цигари да ни донесе. Жените ќе не остават, децата ќе не заборават, комшиите од нас ќе бегаат кога ќе паднеме од власт. Кога ќе паднеме од власт, нема да имаме џандари, нема да имаме судии, нема да имаме криминалци да не чуваат, да се сликаат со нас, како кога бевме на власт. И сите ќе сакаат да не напупат ко ќе паднеме од власт, ќе сакаат да ни го бапнат со сласт, да ни ги земат парите и швалерките, да ни ги конфискуваат зградите, да ни ги соблечат тренерките, пантолоните, гаќите, да ни се иживуваат силно, ко шо се иживувавме ние. Сите ќе сакаат, да, но кога ќе паднеме од власт, ќе биде грз преку глава. Ќе викаме: „Кале, не не давај“, а на Кале Стојко не му чуе. Земаат ново дете маме да ни расплаче, да не тепа, а да не ни дава да плачеме, ко ќе паднеме од власт. А ќе паднеме од власт, зашто власта не е наша крава, зашто народ зима и народ ја дава, зашто куче машто јаде, на крај стапот го јаде, така тоа бива, кога голем залет земаш, а кратка писта имаш. Кога ќе паднеме од власт, е, колку заебано ќе биде. Избори, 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 избори. Викавме ко неарни 4 години, ама џабе, пак си дојдовме на редовниот термин. И секогаш кога ќе дојдат избори, се јавува некакво чувство на надеж дека нешто ќе се промени. И ќе отидеме, ќе гласаме, и после ќе не спакува калето и пак ќе се вратиме во нашата мизерија. Пред некој ден гледав некоја анкета помеѓу обичните граѓани за тоа како е во Македонија. За разлика од Пендарко, кој тврди дека тече мед и млеко и по некоја чајна салама за народот, луѓево по улици буквално сите го кажаа истото, еј, а се однесуваше на ова. Значи, вака велат: „Катастрофа! Никогаш полошо не било! Ужас! Беда! Сиромаштија, бе, страшно! Ова не е нормално! Избори! Избори!“ А тоа беа само дел од фразите со кои граѓаните го опишуваа владеењето на квислинзите од СДС и ДУИ, кои умреа од радост дека собрале потписи за Пендаровски, а тој љубави веднаш се закани дека готово било. ВМРО давало лажни анкети, а според вистинските анкети СДС е веќе на 50 пратеника. У себе сигурно си рачуна три од карти на ДУИ, односно 10 пратеника, а веќе се гледа себе си како го увалил газот во фотељата уште 5 години да дреме и да допродаде што има од државата на неговите странски ментори. Но да видиме што ние како народ добиваме, а што добиваат политичарите на овие избори ако ги гласаме. Како прво, ние онакви какви што сме сиромашни, буквално за овие 30 години не добивме ништо, а од Заев и Булјументава и тоа ништо ни беше одземено и сега сме чираци во сопствената земја. Второстепен народ, без пасоши, без здравствена заштита, со неизвесна иднина во најсиромашната земја во Европа. Нас не лажат, ние одиме ко телиња, ги гласаме и наместо подобар живот, отворен пазар, демократија, шанса за секого, добивме предавства, арамилак и корупција. Едно големо ништо. Компир нула. Избори, избори, избори. Добиваме мизерни плати, мизерна социјална помош, мизерни здравствени услуги, мизерна екологија, загадување, непрофесионалност, спора и арогантна администрација, високи даноци, извршители и коцкарници. Тоа е она што го добиваме. Е, ајде да видиме зашто ги гласаме, што добиваат политичариве. Како прво, добиваат власт и наместо да ја користат за, нели, за доброто на сите и напредок на државата, тие ја користат за криминално богатење. Потоа добиваат огромни плати, по 2000 евра за пратеници и директори, потоа управни одбори, вработувања во лежечки фирми, патни трошоци, дневници, потоа добиваат службени коли, бензин, сметки во ресторани. Што добивате вие што ги гласавте, а? Пак ништо, компир. Избори, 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 избори. Ништо! 140 денара за студентите дневно. Па уште Таче се фалеше со тоа. Каков срам! Не знаат студентиве дали да ги јадат или да ги гледаат. Па намалени субвенции во земјоделие, во приватно здравство со оган цени. Полагање на возачки испит по 10 пати, нели, за да лапаат па пари, инспекции, даноци, тоа добивате. А што добиваат политичарите? Добиваат кркање бифтеци по смешни цени во собраниското бифе, нови мобилни телефони, платени сметки, некои добиваат станови да живеат тука и многу тендери. Само паметот им е во тендери, или едноставно кажано ограбување на даночните пари во државната каса. Тие не ја крадат државата, тие ве крадат вас, тоест сите нас, а од парите кои ги двоиме за даноци, царини и, нели, други давачки. Дали знаете дека кај нас единствено во светот ДДВ се наплаќа по издадена фактура, а не по наплатена фактура? Се товари бизнисот на неплатеното. Тоа е исто како да не сте добиле струја, а морате да ја платите. Мада морам да кажам дека и тоа го има кај нас. И така политичариве не ограбуваат масовно и Македонци, Албанци, и по некој Влав, Турчин, Србин и Ром, по некој Бошњак и сите други. И затоа, кога барем морате да гласате и да излезете и да им ја дадете власта, направете барем еден критериум по кој ќе го дадете, нели, вашиот ценет глас. Не по лепота, не по јадење лајна на телевизија, не по партија, гласајте по лично убедување. За кого? Сега ве, ја ќе ви кажам за кого, што е проблем, што е проблем. Не дека сакам да ви се мешам, ама ја ќе ви кажам за кој да гласате. Јас ќе гласам за оние кои најмалку лажат. Таква градација направив. Ако некој лаже, значи и краде. Кој најмногу лаже или ич не краде, а уствари кој најмалку лаже или ич не лаже, тој е изгледа и најкадарен. Значи, не гласајте за досегашниве лажговци. Па не отруе со лажење, бе, не изгоре од лажење. На лажговци глас не им давам. А кои се тие? Па многу добро ги знаете кој ве лажеше 6 години. И не само што ве лажеа 6 години, секој ден ве лажеа по 10 пати во тие 6 години. Затоа памет до глава и гзот до ѕид. Писмо или глава, црно или бело, Курто или Мурто. Направи промена. Добре дојдовте во уште едно прекутасевски шоу. Морам да ви се заблагодарам на сите што ме поддржувате, посебно на македонската диаспора која просто ме пие со поглед, зависна стана од овие, нели, прекутасевски шоа. Ви благодарам и што пазарите кај нашиот спонзор Технополис, особено жените. И нормално, ви благодарам и што се претплативте на првата македонска платформа за гледање на оригинална македонска филмска програма и комедија. Времево е во најмала рака чудно. Мислам, сега кога снимаме, вчера беше 25 степени, денеска е негде 3-4 степени. Значи, времево тотално отиде у знаете каде, нели? А покрај времето, Покрај метеоролошката прогноза се збудале светот. Светот знаеме дека се збудале, збудале не веќе подолго време, особено последните 45, 50 денови. Слушаме, Европа иставила санкции на Русија, а во Русија зејтинот 1 евро и го има колку сакаш. Каде да влезеш зејтин? Абе, овој што зборат Русија вика, ќе влезеш ове во бурекџилница зејтин, ќе влезеш во слаткара зејтин, имате зејтин имаме. Ќе влезеш у некаде, не знам каде тамо, а, кај аутомеханичар зејтин да не продадете, зејтин, значи сегде го има зејтинот во Русија. Ама во Европа го нема никаде по рафтовите на супермаркетите, а башка зејтинот е 5 евра, лебот во Германија 10 евра. Кај нас зејтинот од 120 до 140 денари. Па добро бе, што ни даваат? Еликсир на младоста направен од некој Метузалем, тибетански свештеник горе што го прави на 3000 метри надморска висина. Па што е бе тоа бе, 140 денари зејтин бе? А баш како нема никаде, нели, како и во Европа по рафтовите. Овие санкции затоа можат да се наречат со името „Сум се убивал сам себе“. Тоа е најточната дефиниција за овие санкции што ги наметна Европа, тоест Европската Унија, а со неа, нели, и ние. А кај нас ништо ново. Пола влада е во затвор, а пола се спрема да оди во затвор. Изгледа на крајот премиерот ќе го земат од овие што веслеат кајчиња во Охрид, може ќе се погоди. Бугарите уште не работат, нели, како бавча со македонски стајковски пипер и скопски патлиџан јабучар. Ама со бугарски корени, кога ќе собереш и одземеш, дупло голо. Ама уште не го вадиме кубурот, го чуваме за не дај Боже. Но тоа не значи дека не можеме да си правиме преку Тасевски шоу, да си се ладиме. И да ги ставаме, нели, на тапет сите оние што тоа го заслужиле, затоа што ова е демократија, па затоа да почнеме со плескањето. Пау! Вучиќ ќе не брани. Не, обратно беше. Вучиќ ќе не рани, НАТО ќе не брани. Вучиќ можеби ќе не рани, ама НАТО што ќе не брани. Но, Орбан важно ќе ни дава банани. Зашто вакви мајмуни ко нас нема никаде, бе, абе, никаде, бе. Испаднавме најголеми мајмуни, бе. Абе, не знам како да кажам, дури мајмуниве полека еволуираат у луѓе, ние деволуираме. Сега не знам што е подолен или од мајмун, овој Дарвин рекол дека потекнуваме од некој заеднички предок, ние или мајмуните, не знаел кој е точно човекот, пошто не стигнал да го запознае, мислам, овој заедничкиот предок, не човекот. Ама да, ние сме потекнувале од некој заеднички предок. И сега добро, сега да не ја тупиме на тема еволуција. Што сакам да кажам? Во Србија победи Вучиќ, ги искина ко свиња кеса. Они нешто опозицијава, нели, се надеваа нешто тоа, канваси, манваси, дека Вучиќ конечно ќе падне. Исто вие во Унгарија се надеваа, Орбан е готов, нели, ова. Ама на крај изгуби дека сите се излажале. Победи Вучиќ, победи Орбан, само уште Зеленски губи. Дали знаете дека тој Зеленски има вредност од 600 милиони долари? Да, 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 не слушнавте погрешно. 600 милиони долари. И дека месечно заработува 790.000 долари. Претседникот на една од најсиромашните држави по стандард во Европа. Не дека Украина не е богата, но народот е сиромашен. Некој ќе рече, абе, голема земја е тоа, бе, има жито, бе, да, со лопати да го ринеш. Има ресурси. Ало, Том Круз е проценет на 500 милиони долари. Има пет франшизи и го гледаат во кината и на ТВ во цел свет. А Зеленски со она која свиреше, нели, овој пијано со тоа питонот, исто го гледа цел свет. А, мислам, да е разлика, мислам, овој свири пијано со питон, а овој Том Круз снима филмови, она саентологија. Е, и овој Зеленски поише вреди од Том Круз. Што свири со тоа питонот пијано. Дунга, дунга, мислам. Знаете како викаме ние македонците? Сигурно ги има заработено од плата. Имаме ние такви кои со платата ко Зеленски имаат заработено милиони, не дека не. Некој ќе рече, абе, добро, чекај бе, ти за Зеленски, а Путин бе колку има? Абе, остајте го вие Путин. Путин е 20 години претседател на најголемата држава на светот, која што кипти од газ. Кипти! Кипти! А Европа, ненормално, им даваат санкции на Русија, мислам. Еј, санкции. И купуваат 10 пати поскап газ од Америка. А баш ка немаат каде да го складираат. Абе, лудило, бе, и шизофренија. Абе, шизофренија. Ха. И сега Путин со Зеленски, па добро бе, Путин нормално е да има поише милиони. За Зеленски е за него мало дете у секој поглед? Ха, ако Сорос можеше со 5 милиони долари да направи шарена револуција и да дојде на власт во Македонија, која има 2 милиони жители, пардон, јас сум уште по овој стариов попис, нели, што беше, пошто овој на Апостолов што мења бројки секоја вечер во компјутерот, не му го признавам тој попис, нели? Тогаш Зеленски со едно стотче можел да ја лапне украинската власт ко поп сарма, бе. Замислете. И сите знаат дека е дојден на власт како марионета на Западот. Мислам, читај ова, преведи си дека Америка тука стои зад него, нели? Што мислите вие? Случајно беше тоа што неколку години пред да стане претседател глумеше во украинска серија каде што глуми учител кој што станува претседател на Украина, обичен човек од народот, од плепсот, одеднаш се вивнува на политичкото небо и станува. Па тоа му беше, бе, како да ви кажам, пракса. Пракса од тие, таа, овај, тајната агенција. Прво те ставаат, пошто си глумец, да одглумиш како е да се биде претседател, да осетиш тоа, да го осетиш атмосферата, филингот, и после кога ќе одглумиш, ја снимиш серијава, оп, стануваш вистински претседател и правиш, ба, по 800 милиони евра на конта, на конто ставаш. И пази сега, наместо да се избори за мир и со предлогот на германците и французите да потпише неутралност на Украина на 15 дена пред нападот и со тоа да ја избегне војната, тој по паметот на овој што вистински си ги сака децата, овој Бајден. Еј, на негова сугестија, место да се повлече, тој го втурна светот во ужас, бе. И се прави на три и пол. Кога го прашале за нацистите од Азов што се, одговорил: „Тие се тоа што се.“ Е, па ако се тоа што се, сега некој мора да сноси одговорност. Големите лидери, кога се соочувале со пресудни решенија за својот народ, понекогаш и жртвувале дел од него, одсекувајќи ги метастазираните делови на своите општества во интерес на поголемото добро и мирот. А ако Зеленски се пресметаше на време со Азов, ако работеше на неутралност и разоружување на Украина, денеска немаше да биде таму кај што е. Ама изгледа него не му е грижа многу за тоа. Важно му чури од џачето, 600 милиони долари вреди, сигурно Deep State тука помогнале, барем околу првите 100 милиона, нели, додека ги, овај, наталожи, додека ги натапка, а после лесно, нели? Пара на пара иде, баш кај Зеленски, нели, мислам, само во презиме, тоа Зеленски на долар те потсеќа, нели, тоа. Па си реков вака, ако може Зеленски да биде претседател на онолкава Украина, можам и ја да бидам претседател на Македонија? Нели, барем духовен. Па овој џуамити љубави што седи наводно и онака не е претседател на Македонија, туку на некоја негова држава со другар му Зоќе. Јас почнувам капањата со 600. Ама денари. Толку имам у џеп, 600 денари, една петстотка, о, една петстотка, една стотка, нели? Ама затоа ве имам вас, моите верни патриоти македонци, но и тие што не се македонци, но се честни луѓе, домаќини, еснафи, родители, деца, нормални луѓе. Тасевски за претседател, запамтете го ова. Еден ден јас има да ја водам оваа држава и ќе просперирате сите. Абе, абе, ќе ни се прелева од џебовите. Секој ќе има ко Зеленски по 600 милиона на сметка, а не милиони евра, не денари. Значи, сега ако ја почнам кампањата претседателска, мислам на следните претседателски избори, и кој ќе изгуглате, можам да ви ветам само едно, кој ќе изгуглате, нели, за мене, за мојата кампања, колку чини. Ако изгуглате, ќе видите дека на вистина чини 600 денари. Мислам, толку е. Сега, фалат неколку нули, нели, за она, за вистинска кампања да биде како што ги прават овие наши, ама сега тоа е тоа. Ќе победиме и со 600 денари. Па, човек, нели, надежта последна умира. Ај сега, Зеленски, да те видам. И нема јас да се, пазете, а ова морам да ви го кажам. Ако јас бидам вашиот претседател, со Путин нема да се карам. Нема да се карам. А ја може сум комичар, ама не сум будала. А сега Путин ако нешто премногу па ми згазне на жулј, па сега пак има да зашлапам, мислам, како? Шо мислите вие? Абе, ја прво што ќе направам као претседател, ма какво НАТО бе, одма се тргаме од НАТО, не сме више НАТО. Има одма оружје да купам, најсовремено. Од Путин. И ако Путин ми изнемери, со тоа оружје ќе го затепам, со неговото оружје. Абе, види, тој знае, ама тој не е будала да се рчне со мене ако ќе бидам претседател. Па тој знае, овие првите атентатори, овие гемиџииве на европско тло, од каде биле? Од Македонија, нема да му падне на крај на памет. Македонската нација има многу имиња со кои многу, многу не се гордее. Некои ја викаат измислена нација, некои ја викаат бугарска, некои јужносрбијанска, некои граѓанска, некои велат сме турлитава нација, гравче-тавча нација, но по се изгледа ние не сме ништо друго, туку тастатура нација. Мудрите велат, ниеден проблем не се решава ако не му погледнеш во очи, ако не внесеш мудрост, храброст да го решиш. За решението треба да се бориш, да излезеш на улица, да викнеш, да се спротивставиш, да не размислуваш, да не калкулираш. Не! Не! Калкулантите секогаш го јадат стапот, и подолгиот и пократкиот. А за да го сториш тоа, треба да имаш храброст. А за да имаш храброст, треба да си независен, слободоумен, демократски воспитан и да не потпаѓаш под лажните идоли. Да не бидеш како некои кои се претставуваа за храбри ѓомити, храбри ѓомити ги решиле проблемите, а всушност одобриле се што им побарале и го смениле името на паркинг и за тие свои демек храбри одлуки ја ограбиле државата, својата држава ја ограбиле, пичвас ја направиле и ја донеле до питачки стап. Од таквите не можеш да се бориш од дома. Не можеш да бидеш скриен зад тастатурата на компјутерот и само, нели, да мрчиш. Мер, мер, мер. Не можеш да мрчиш, бе. Не можеш. Не можеш. Ама чекај, Сашо, па ти си зад тастатурата и само мрчиш, ќе ми речат некои, нели, слободоумни граѓани. Да, мрчам, ама ја мрчам со име и презиме, со сите штети по мојата безбедност што ми ги носи тоа мрчење. Мрчам по телевизија, мрчам на улица, мрчам у слаткара, мрчам у бурекџилница, мрчам кај матичниот, мрчам сегде, мрчам на гинеколог кога одам и таму многу мрчам, таму најмногу мрчам. Мрчам секаде каде што треба да дадам отпор, за разлика од моите сограѓани кои се претворија во тастатура нација, најчесто скриени зад лажни профили и, нели, зад лажни овие аватари. Се прашувам, ако ние требаше да се бориме за својата слобода, дали ќе останевме дома зад тастатурата да мрчиме? Стратезите, познавајќи не колку сме јаки на пишување, ќе не решеа во два потега, ќе исклучеа струја, ќе исекоа интернет и оп, ќе го снимаше отпорот. Башка и зејтинот и брашното ќе ни се расипеа, не ќе можевме леб да замесиме. Дали тогаш, драги мои тастатура револуционери, ќе излезете надвор или ќе се криете под Јорган планина додека ве сексаат во здрав мозок? Зашто ако не станеме од компјутерите, наскоро ќе изгубиме име и презиме и јазик и народ и нација, па макар била тоа само тастатура нација. Е, после, после, е, после. После, после ќе мора да учите други јазици, да пишувате во други фонтови, туѓи фонтови, да учите туѓи химни, да знаете туѓи географии, за туѓи бели дворови да си копате црни гробови, затоа што тастатурата нема да ви важи, ќе ви треба нова тастатура, а? Бугарска, далеку било. Или албанска, и тоа далеку било. Англиска, руска. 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 Види сега за руската што... Абе, све едно сега. Битно, оваа на Кирил и Методи тешко дека ќе ја чукате. Народ кој ќе преспие на тастатура се буди во туѓа држава. А овој клип е посветен на едни момци кои што сѐ уште лежат по затвори затоа што не знаат да чукаат на тастатура, туку беа на лице место кога беа проблемите на тогаш на оној 27 април. Романтика. Колку е убаво да си мајка. А јас, ова е Слаки, знаете, Слаки, Слаки е ова, да, да, Слаки. Слаки, нанај си ти, нанај си, нанај си. Сега мама да каже нешто и после ти нанај си, не ме слушај. Е, гледам по медиумиве, голем дел од северџаните синхронизирано кукаат и плачат кај невладините дека голем дел од македонската јавност ја навредувал Славјанка. Ти бе немој да плачеш, па не мислам на тебе, јас мучи, ајде, нанај, нанај, нанај. Значи дека ја навредувал Славјанка на родова основа, односно дека ја навредуваат затоа што е жена, нели? Поради стилот на облекување, поради физичката, нели, овај, состојба, изгледот. Е, па, господа северџани, не е баш така. Славјанка никој од нас не ја критикува, ни затоа што е жена, ни затоа што, нели, изгледа како што изгледа, ни затоа што облекла фстанче какво што фстанче, нели, облекла. Таа е критикувана дека е атлантист. Дека е дел од оние кои што ја одобрија промената на името. Дека е дел од оние кои клекнаа пред шовинистичките испади на нашите соседни држави, кои што им прифатија сѐ што побараа од нас, колку и да тоа беше понижувачко и навредливо. Е, Славјанка е критикувана, драги мои, дека позицијата која ја има и функцијата која ја извршува, поради таа функција и поради начинот како ја извршува таа функција, не се возбудувај, Слаки, не се возбудувај, не мислам на тебе, не се возбудувај. Нани, нани, нани. Значи, критикувана е заради функцијата што ја извршува, затоа што таа функција ја извршува, како да ви кажам, не ја извршува како што треба. Оттука да ви објаснам една главна работа која вие мислите дека некогаш ќе ви помине и дека ќе се заборави и дека сме исти. Ние сме исти. Мислам, исти во, нели, во овај антрополошка смисла сме исти. Вие имате две очи, ние имаме две очи, вие имате глава, ние имаме глава, вие имате две раце, ние имаме две раце. Овај, ние имаме мозок, вие... Сега, добро, може мозок баш и немате, ама генерално сме, значи, исти. Исти. Значи, Homo sapiens, нели? Ама вие заборавате дека ние сме мнозинството. Не вие, кои што како малцинство решивте да го промените името на државата, нели, и да клекнете пред нашите соседни држави за да им правите Хонолулу. Тоа што вие го направивте на Македонија е непростливо. И вашите финти, абе, ајде, нема врска, човече, па дај да гледаме во иднината, да не се вртиме назад. Па што е важно што бараат овие Бугариве, да си ја дадеме историјата, да кажеме дека Гоце Делчев е Бугарин, дека, нели, Илинденското востание е бугарско. Што има везе, бе, човече, дај, бе, човече, Европа иде напред, бе, 21 век, бе, уште ли ќе се враќаме у 19, 18 век, бе? Абе, многу е глупо, бе, дај напред да гледаме. Е, овие финти, овие мантри, не ви проаѓаат одамна, прочитани сте како селски буквар. И никогаш повеќе нема да биде исто. И нема да има мир овде. А за тоа што нема да има мир, вие сте криви и никој друг. Никој друг. Вие фактички со овие договори што ги потпишавте со Грција и Бугарија, направивте мирот во наредните 20 години во Македонија да виси на Дамоклов меч, на влакно да виси. А Македонија порано беше една поезија, едно семејство со име и презиме. Да, со несогласување имаше, тоа е точно, имаше и караници, имаше. Овај, имаше и терање во 300, овај, мајки шајки, да, тоа го имаше, нели? Тоа беа тешки времиња, но истовремено беа и убави. Знаеш, струеше во воздухот една романтика, љубов. Се пеа песни, имаше музика, имаше големи спортски успеси. Се кренавме како птицата Феникс од пепелот. Две третини од светот ја препознаваа Македонија како едно мало семејство, оригинално само по себе, со сите разлики културни, социолошки, етнички внатре во неа. И што се случи? А? Што се случи? Слаки, мирна, нанкај, нанкај, нанкај. Да заврши, мама ќе ти дадам зелена тревичка да се напасеш, зопца да се најдеш, водичка да се најдеш, само да завршам сега. И што се случи? А? Еве, што се случи? Вие го продадовте името на државата. Ги издадовте, ги предадовте идеалите на нашите прадедовци, аманетите што ни ги оставиле. Плукнавте на борбата и на крвта на сите револуционери што ја дале за Македонија, почнувајќи од Илинденското востание, преку Првата и Балканските војни, Првата светска војна, Втората светска војна, па се до, нели, 91-ва, кога се формираше она Република Македонија, на која што после вие го избришавте името најбезобразно. Вие ја предадовте Асномска Македонија и за тоа ќе си одговарате еден ден. Ќе си лежите. И сето тоа го продадовте, замислете. Не го продадовте ни на Русите, ни на Американците, туку го продадовте на комшиите, на најподмолен начин. Додека сите ви верувавме, вие не излажавте најперверзно. Лажевте дека нема да го промените името, дека ќе држите до црвените линии на македонскиот идентитет и македонските интереси. Направивте семејно насилство врз сопствените, овој, членови на фамилијата Македонија. Да, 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 вие, северџаните, го злоупотребивте своето семејство од позиција на лажна моќ со помош на надворешни непријатели. Го сврнавивте, го украдовте, го продадовте и притоа затворивте еден куп недолжни луѓе да лежат по затвори во ваше име. Вашите злоупотреби и предатства му ги припишавте на друг и мислите дека тоа така ќе помине. Е па немојте да барате да се однесуваме нормално после сето ненормално што го доживеавме од вас. Да барате да се правиме како ништо не било. Укинувањето на македонизмот да го прикажувате како некаков напад на некакви демократски вредности. Па не постои такво нешто. Постоите само вие кои дигнавте рака на сопствените најмили и ги уништивте и ги ограбивте. И тие нема никогаш тоа да ви го простат. Колку и да вие и вашите ментори се обидувате да релативизирате, нема помирување. Жртвата нема да се помири со насилникот, нема ни да му прости, никогаш. А вие и понатака, овој, кажувајте ги вашите прекрасни мантри. А, човече, не е битно, бе, дај да не гледаме во минатото, во 19 век ли ќе се враќаме сега у 21 век, бе, дај да гледаме напред, бе, човече, да одиме со светов, со ЕУ, со НАТО. Абе, што има, бе, многу е селјачки кога гледаш назад и сега се расправаш за некоја историја, за Гоце, за Даме, за Јане, за Илинденското востание, за партизаните, па Тито Коминтерната, па јазикот дали е наш, дали не. Мислам, дај бе, човече, дај напред да гледаме. Само вие продолжете да си мантрате. Само да знаете, никој више не ви верува. Вие во приказнава не сте добрите момци. Вие сте тие поврзани со тендери, рекети, кршење на устав, деловник, референдум, купување пратеници, незаконско прислушкување, емитување на приватни разговори. Вие сте мекиците од Рашко, Луи Витонот на Боки, законот на Кацарска, газењето на Кичевски, од бројчаникот на Али, торбите на Ден Дончев, загадувањето на Кочо, трас, трас, бум, бум, трес, трес, судството, мухијаџијата, ДУИ свемоќната со Калето, за демонтажата на демократската унитарна држава, тоа сте вие, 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 вие. Крај, the end, конец, ну заец, ну пагаџи! Сами си биравте, затоа не цвикајте, не ве личи на парите што ги украдовте. Толку имам да кажам. Тоа беше се, народе македонски, за денес и сите пријатели, нели, на Македонија ширум планетата Земја и во галаксијата Млечен пат. Голема сатисфакција за мене и мојата екипа е што имаме пораки за поддршка од сите страни на светот, буквално од Нов Зеланд до Камчатка, нели, преку Бразил, Катар, Јапонија, Аљаска, Ртот, Добра надеж и овај, Гибралтар, Суецки канал, Голанската висорамнина, значи, од сегде пристигаат разни честитки и зборови на поддршка за ова Перкутасевски шоу, нели. Тоа е тоа, доброто плескање надалеку се слуша, тоа е битно. Што повеќе не гледате, толку повеќе ќе издржиме. Ќе го издржиме, нели, плескањето. Затоа што ние не сме против никого, ама сме за Македонија. Македонија вечна! Народе македонски, за какви идеи си ти? Дал го разбираш светов како поле за културен натпревар меѓу народите? Или го разбираш како гајде или кавал? Или како дудук? Како тебе, народе. Абе, Сашо, зошто си го нарекуваш народот дудук? Па не е коректно еден водител да го навредува својот народ, не е коректно. Но понекогаш е неопходно. Народ што дозволил на секои 30 метри да има казино, кладилница или продавница за пари во својата држава, а да нема фабрики, е дудук народ. Народ што дозволува годишно да му се исцицаат милијарда евра од коцкарниците, кладилниците и продавниците за пари не е дудук, ами дудук пар екселанс. Ако на тоа се додадат и преку 400 милиони евра пари од камати на банките, околу 300 милиони евра неплатени од извршители, јасно е дека јажето се стега околу вратот полека но здраво и прашање кога некој ќе го бутне столчето и ќе останеме да висиме ко колбаси. Еве вака да ве прашам, нели на сѐ се огледаме на Американците како наши најголеми сојузници и пријатели? Не. Е па што мислите, дека Американците се глупи кога дозволиле коцкање само во Лас Вегас и Атлантик Сити на 300 милиони народ? Глупи се. Па не можеле и тие да направат во секоја зграда казино и секое сабајле наместо да одат на hard work, правец у казиното позади темни стакла. Влези у 7, излези у 5 по ручек. И како што вели рекламата, кој игра, добива. Си доаѓаш дома со добиеното, ама не кажуваш што добиваш. Дека добиваш еден така подолг. Па откако ќе ја потрошиш платата, следува заштедата, па кога ќе ја спичкаш заштедата, ги коцкаш парите од децата, од мекици што ти се, нели, од родендени. Па кога и нив ќе ги прокоцкаш, се зајмиш кај пријатели, па кога ќе ги искоцкаш и тие пари, одиш право продавницата за пари за бескаматен кредит кој расте како квасец, и така сѐ додека не ги продадеш колата, станот, златото од дома, не. Секој мора да учествува во таа златна милијарда, не се заебавајте, греота се тие фирми. Па гледате дека постојано се закануваат дека ќе ги отпуштеле тие 12.000 вработени, дека тие се приходна индустрија, дека се многу важни за стопанството. Да ви кажам нешто, вие сте важни само за себе, своите газди и ајдуциве на власта. Утре да ги отпуштат сите 12.000 вработени, ќе се вработат во КАМ и други маркети и ќе земаат повисока плата. Во нормални смени нема да имаат работа со криминалци и коцкари, туку ќе се заебаваат со киселото млеко, дали му е поминат рокот, или со пензионерите, онака дали нешто е поевтиното денар или два. Побарувачката за работна сила во Македонија е огромна, а и вашата индустрија не е производствена ниту трговска. Вие не создавате вредност, кажано капиталистички, вие не сте ни услуга, немате ни производ. Вие не сте игри за забава, тоа се игриве на PlayStation. Вие сте коцкарници во кои луѓето што изгубиле надежта од власта и државата се надеваат на малку среќа, притоа губејќи многу пари. Откако тоа ќе се случи, одат во продавницата за пари да земат повторно пари со камата и да ги изгубат кај вас, губејќи онаа малку надеж што им преостанала. Ако кај вас се добиваше, вие немаше да работите, ќе затворевте. Ама кај вас се губи, добива тука и тамо некоја будала почетник, инаку како да објасниме онаа милијарда годишно што ви е официјална заработка. И тоа е еден магичен круг, коцкарници, кладилници, продавници за пари. И по некоја чорапара тука, сиротиња, што ситно да си купи овој 3 за 100 чорапи. Ајде сега да ве цитирам вас. Замислете дека сте татко и сабајле тргате пешки на училиште со своето дете по Партизанска и налетувате на коцкарница. Од неа излегуваат некои испиени типови, пеплосани во фаците, крв во очите, со празен поглед, туп. Демони излегуваат вака од нив, демони. Со темни подочници во 7 часот, а малиот ваш ве прашува: „Тато бе, шо е ова, не сме учеле за ова на училиште?“ А ти му одговараш: „Види, сине, ова од кај што излегоа чичковците, едно прекрасно место каде што луѓето играат и добиваат пари и се забавуваат, гледаш колку им е забавно, колку среќни излегоа надвор.“ Тоа демоните вака овдека на рамења вака им седат, вака. А тогаш малиот ви вика: „А чичковците, тато, добиле пари, сега ќе одат да ги однесат кај нивните деца.“ нели, гледајќи ги чичковците како пребираат по џебовите за да најдат ситно за автобус, ти подголтнуваш и сега нема што да му кажеш на син ти, му велиш: „Сине, ајде да ти купам еден бурек со месо наму“, а тој: „Не сакам бе, тато, таму не е убав, земи ми од бурекчилницата кај кладилницата.“ „Чути“, викам, „добро е, барем бурекџијата останал до кладилницата.“ „Аха, аха, тикви шарени останал. Затворил ли тој бе? А од дуќанот го направиле продавница за пари.“ Денес, синко, ќе јадеш дури на ручек. Освен ако не сакаш пред да не викне мама на ручек, да пишеме по едно ливче, бе. Ѕволе, Кецу 2, Твенте 2 од 2, 3 плус. Мислам, со тие парите што требаше бурек да купим, бурек и така нема, продавницава затворена. А, сине, идеме. Деновиве ми текна на една гениална реченица на Миле Паника за македонскиот подчинет менталитет. Миле му се обраќа на еден копиљ: „Абе, знаеш како се прават глупи деца?“ А малиов вика арогантно: „Не, бе!“ „Па, оди бе, прашај го татко ти.“ Е, нашиве модерни генерации во изминативе денови полудеа по чипсот Такис и по сокот Прима. Прима, го Прима. Добро. И сѐ би било тоа океј, под девизата, нели, младост, лудост. Нели, сѐ да се проба. Само ако чипсот Такис немаше 40 грама и не чинеше 400 денари. Исто како и лименката Прима од пола литар газирана портоколада, 800 денари. За пет лути компирчиња и пола литро газирана шеќерна водичка, во време кога луѓе претураат по контејнери, а општеството е во колапс. Во време кога деца немаат доручек, ручек или вечера и се лечат со СМС пораки. Очигледно модерниве татковци на новиве генерации направиле многу глупи деца. Многу глупи. Исклучително глупи. Да се разбереме, тука не мислам на сите татковци и на сите деца. Ама што бе, тутурутка треба да бидеш да дадеш 400 денари за 40 факинг грама чипс? Абе, од златен компир бе, дечки, да не го прават чипсот. Абе, муќнете малку со тоа тинтарите, бе. Абе, не бидете ко да ве праел овој глуп татко. Да не го барале тој компирот со кучиња и свињи ко тартуфи шо бараат, па да мора да е толку скап. Па кило компир е на пазар, бе, 40 денари, бе, 10 пати помалку од 400 денари. Односно, според пресметката, овој компир би требало да чини 10.000 денари кило. Ако го продаваат као тој чипсот. Какви тартуфи, какви бакрачи, бе? Исто и со тоа сокче на Прима. Пола литра оранжада, овај, рекламирана од некој амерички јутјубер, значи тој курац на бициклу, курац на бициклу са издишани пневматицима. 400 денари, бе. Абе, мислиш дека пиеш некое виски забораено на 3000 метри под вода у Титаник? Па сега као ти си влегол со тој, овој, како се викаше тој режисерот што го снимаше Титаник, си влегол, си го нашол шишево, си излегол горе на површина, го отвараш, го пиеш, 100 и кусур години старо, 110, 120 години старо. Или некое вино од асталот на Наполеон, пример, ти донесат. Кога го изел калапот таму у Русија. Е, 7 евра, бре, лименка, бе. Абе, седум психијатри треба да ве прегледат, бе, цел конзилиум психијатри. Ама реков, не се нервирам појќе. Не се нервирам појќе, така реков. Кај гол Хасан, таму и сите Турци. Јас и мојот маркетиншки тим решивме затоа да направиме наш производ. Откако видовме дека сакате да го такис и сакате да го примате, ние решивме да пакуваме наш пијалок за идните генерации скопски глупи деца и други, нели, во Македонија глупи деца. Ова е традиционален, напоменувам, се работи за традиционален македонски пијалок, но ние го ребрендиравме, го, овај, амбалажа, у нова амбалажа го ставивме, нели, во лименка, да биде тоа многу помодерно. А нашиот производ, она што ние го правиме и што мислам дека ќе ги потрефи вкусовите на сите, нели, глупи деца во Македонија, производот е фактички пакуваме солен салеп у лименка. Солен салеп. Таков. Густ. Бел, убав. Лигав. Ако стапнеш на него, можеш да се лизнеш, да паднеш на теме, незгодно да се повредиш, скршеници, ово, она, череп. А, зошто е солен? Тоа бе сега бе. Да, бе, тоа ви е мистеријата. Од кај сега салеп па солен? Зошто е солен? Па, солен е затоа што животот ни е благ. Премногу благ, сладок, сладок живот. Долче вита, прекрасен. Па нели малку да смениме, бе, доста ни од благо, бе, благо, ова, благо, благ живот, благо, благо е, благо. Дај нешто солено, бе. Затоа што ние како нација обожуваме сале, бе. Абе, секојдневно голтаме сале. Само кришум. Кришум тоа. Тоа не е нешто што можеш ти салеп на јавно место да го голташ. Мора да се интимност треба негде. Вака на отворено, проматка, проматка, отвори лименката, окей. Ако те испрска полиција или гради, се салепе. Органска работа. Ќе се исуши. Можеш да го избришеш. Али битно е да натегнеш и гтш, гтш. Тоа фуче салеп, фуче, фуче. Полн со белковини, минерали, јаглехидрати, протеини, витамини. И не смееш, бре, тоа е толку убав напиток, бе. Абе, не смееш да дозволиш да ти капне на страна ништо од лименката кој пиеш. Солен салеп за секој граѓанин во Северна Македонија. А ние веќе како професионалци разговаравме со една компанија да ни го полни, само ни рекоа не можело на лименката да стои македонски солен салеп, затоа што Грција ни го земала поимот македонски. Знаеме, јас им реков, им вратив на забелешкава у мејлов што ни ја пратија, го знаеме тоа, свесни сме. Па солен салеп пија и нашиве овие у политичариве, што беа у Преспа, ко ни го менуваа името, да, тамо имаше солен салеп на трпезата после потпишувањето, тоа, и тоа. Ама капка не остаа нашите да капне, преубаво беше, мислам, стварно и Грците тоа, каков салеп еден им спремија, им сервираа, тоа, свака част. А Грците нормално, Грците си пиеа узо, дзадзики узо. Тие бело, ама и нашиве бело, нашиве малце побело, погусто, овие малце така по... Добро, мраско ќе ставиш узото и оно малце ќе згусне, ама не како салепов нашиве што им дадоа да го пијат, не е толку густо. Ама како вика старите, кој што се заслужил. Затоа на нашиве после уста не им се отвараше ко се врати од Преспа. Од толку салеп многу што изголтаа, тоа им се враќаше назад и ко се вратија после нивице тука, многу, многу не збореа ги, немаше по медиуми, нели, тоа им се враќа салепот назад, да. Ама јаки се они, а они имаат неверојатни капацитети за да голтаат салеп. Ма чути што ми текна! Чути што ми текна на идејава, од секое лошо излезе добро, ко што вели нашиот народ на Фейсбук. И децава е убаво да ги учиме од мали нозе на органска храна. Не тамо некои вештачки глупости, Такис прима го прима. Не бе, го примивме ние Такис одамна. Сега е време за солен салеп од лименка. И да не се секирате. Пошто нели, тој ќе се рекламира као солен салеп од Северна. Така? И нормално у тој случај веднаш Северина ја ангажиравме, се нафати да го рекламира, вика имала искуство со солен салеп и на телевизија, на видео, на ова, на она. Да, и дека рече дека може тој нејзини искуства, нели, да ги примени и во нашава кампања. Ја додуше за тоа прв пат слушам, викам, кога се Северина на видеоклипчиња нешто голтала солен салеп, не ми текна, ама добро. Викам, не, зашто да не и верувам, мислам. Така. Магарешка кашлица, кокошкино слепило, кравјо лудило, свински грип, птичји грип, овчи сипаници, мајмунски сипаници. Што е бе следно? Ало, телешка треска, зајачка тахикардија, студена муда од лабуда. Ме у пичку матер. Од која знаеме за себе, сите се плашат од нас. Се огласи пред некој ден министерот за унутрешни органи и одвали една огромна мисла достојна за претседателски кандидат на екипата во заминување. Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот: „Хој ти, леле, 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 леле.“ Пам, пам, пам. Лап, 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 машки стап. Лап, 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 машки стап. Јас сум Сашо Тасевски, а ова е Преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отварат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда. Освен оној Зеленски. Епа, војна, опустошена, поделена, која има 15 милиони бегалци во ЕУ и светов, која е пред тежок воен пораз, која загуби 23% од територијата кои никогаш нема да ги врати, која уште кој знае што ќе загуби, доби зелено светло за преговори со ЕУ. А ние? Ние добивме еден Дик Трејси. Уа! Дик Трејси во ладна вода. Осми дел. Ама ние сме навикнати на Дик Трејси. Уа! Уствари, ние го лапкаме Дик Трејси. Си го лапкаме Дик Трејси, трај си. Европа ни го начука Дик Трејси до крај. Немиен. Кој знае по кој пат. И така, СДС, кој што смени име на државата, кој што договара со Бугарија по бугарчување на македонскиот јазик и историја. Дик Трејси! Договара промена на име на јазик само за влез во ЕУ. Беа во Брисел, се вратија со купус кисел. Па добро, сеа не баш, што се вика, со празни раце, баба ми викаше: „Кој ќе си га бара, тој ќе си га најде.“ Се вратија со еден поголем компир, очите да ти истечат колку е голем. Многу е голем. Не требаше да спомнам Дик Трејси. Или не беше компир? Абе, битно на Дик, битно на К беше. А јеби га. Стариве знаеа многу животни мудрости. Наравоучение: не е опозицијата виновна, Таче, туку работата е во тоа што предавниците никој не ги почитува, баш заради тоа што се спремни на секое предавство за да остварат цел и да останат на власт. Предавникот, на крај, е секогаш презрен од неговите работодавачи. Ќурко една американска! Така ти тепам, од мило ти га викам вака. Поголем срам и дебакал од овој не можевме да доживееме. Таче, после ова треба веднаш да си дадеш оставка. Ама нема да дадеш. Ти не знаеш што е морал и доблест. Ти всушност не си ни политичар, не си бил во кампања, не си имал програма, ти си клон на Заев. Дик Трејси! Тоа е таа струмичко-кумановска врска. Тоа е еба мамата на Македонија, сељаци и сељоци, ама за испумпување пари од државата сте цареви, посебно со косовариве у тандем, и за правење на голема држава, ама не наша. Автопат кон Албанија, милијарда и 300, и тунел кон Косово, 200 милиона. Трансверзала криминала. Или трансверзала голема Албанија без Македонија. Пардон, Северна. Сите од СДС заслуживте колективен презир и плукање, а меби квислиншки, вас всушност ве боли патка, се враќате пак на своите плати од 150.000 денари, додека ние ги броиме ситните пари денеска за лебот од 43 денари. Си викате, не битен ни датум, ни преговори, само ние да муземе и да лапаме она што ќе остане од ДУИ, нели? Ете ви ја вашата ЕУ, превртлива, злобна и лицемерна. Какви реформи, какво судство, какви бакрачи, бе. Таа ЕУ прави како што ќе им кажат САД, тие се главните ебачи на ситуацијава. Секогаш кога има добра ситуација за Македонија, тие и го ебат моментот. Ова е познато од корпоративниот свет што тие го измислија. Тоа се САД, бе, нашите сојузници што ни го сексаат мадерфакерот на 33 години веќе. Ама вие како познати пуси сингер само дувате и лижете. Black pussy, smelly pussy, вакви пуси, онакви пуси. И чекате да прсне солениот салеп. Што не ги прашате сега зошто седат на страна и фаќаат сеир додека ЕУ и Бугарија ве тртат каде стигнат? Ги заболе тој Дик Трејси, ги заболе нив за нас. Истиот оној Дик Трејси што го лапнавте у Брисел? Лапни си Дик и трај си! Влада на Република Северна Козлебина. Гласи пред некој ден министерот за унутрешни органи и одвали една огромна мисла достојна за претседателски кандидат на екипата во заминување. Рече одважно: „УДБА не постои.“ Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот: „Хој ти, леле, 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 леле.“ Ова „Ој ти, леле, леле“ беше само мал крик на накарадната вистина за нашата полиција и нашите служби во Македонија од 45-та до денес, со посебен осврт во последниве 30 години. Се очекуваше само некој ревносен џандар кој не искача од едно место на министерот да крикне: „Сите сме УДБА! УДБА е нашата судба!“ Е, тоа веќе би било прав слоган на право место, затоа што УДБА е длабоко вкоренета во сите нас и таа е дел од македонското генетско наследство, а за албанското па и да не спомињам. Нејсе, ако за Македонецот важи дека има најмногу предавници по глава на жител и дека од тројца Македонци едниот е војвода, другиот комита, а третиот кодош, равенката тогаш е многу едноставна. Предавници плус кодоши еднакво удбаши, цирка пола население му доаѓа тоа. Па како тогаш, министре, нема УДБА во Македонија, кога пола население ти е УДБА, бе? Да не зборам да вие од ДУИ што се суди и муди, што порано биле на листата на УДБА, бе. Ги знаете сите, се правите мутави. И што е својствено за удбаши? За нив е императив се и секого, во секое време да продадат заради лична корист, демек штитејќи ја државата. А, дефиниција par excellence. Да повториме. Удбаш е некој кој е подготвен да предаде, искодоши, па дури и лиши од живот и имот друго лице, притоа бивајќи убеден дека работи за доброто на државата и службите на државата. А, ако може ова ви звучи нешто познато, нели? Значи го сменија името во име на државата и службите притоа се убедени дека го прават тоа за државата, но на штета на другото лице, во случајов народов, кој полека го губи и животот и името. Дали лажам? Ја мислам, не. Ај вратете се сега уназад да видите што се ве убедуваа во интерес на државата, а цехот го плаќате вие граѓаните, односно сите ние заедно. Дали државата ви ги плаќа новите пасоши? Јок. Дали губите здравје и пари? Да. Па по што се разликува онаа УДБА од оваа наша црна судба? По ништо. По ништо. Лоп, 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 машки стап, лоп, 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 машки стап. А плюс, службите си тераат со разни криминалци што добиваат пасоши, па со разни плачовци, а овие палчовци, плачковци, што убиваат деца и кого уште не, кој знае каде ќе заврши таа приказна. Од старите сме слушнале дека некој удбаш го отерал некој чесен човек на Голи оток, само за да му ја напучи жената. Го пратил на Голи оток за да му ја напучи жената. Да го збардиса додека тој чука камен на Голи оток. Од снимките на Зајко, звани Жуто комбе, слушнавме како модерните удбаши ги праќаат мажите по задача, додека им ги напучиле жените. Ги сотреле, море. На мадина голи, мазни, бричени, ги клаеле, ги напучиле, ова. Исто, бе, исто ко порано, исто фашисти, комунисти, овдека се вика СС, овдека се вика free sex. Исто, бе. Проблемот е што УДБА живее во секој Македонец како варијанта за успех. Така УДБА ги формираше левите партии во Македонија. Па кога виде дека нема да може вечно да владеат, бидејќи се хохштаплери и лопови, ги формираше и десните партии во Македонија, па и партиите на центарот. Ај, видете дека во основачкиот одбор на секоја партија во Македонија има по еден удбаш, pardon moi, бивш полицаец, така е модерно да се каже, а ако нема полицаец, има кодош со досие, а ако нема кодош, има некој Александар Антиќ од диаспората. Од Швајцарска, така. Сума сумарум, не постои политичар кој не прошол низ рацете на службите, дел нашите, дел од овие од кадето, ама УДБА си е УДБА, бе, таа е вечна, неуништива. Никој не може да ја напучи УДБА. УДБА ги пучит жените на овие што ги праќат на голи, оно. Ама УДБА никој не може да ја напучи. Никој! Таа само го напучуит народот кај стигнет. Затоа, министре, сите сме УДБА, пардон, сите сте УДБА. И знаеш вистината во што се состои, дека УДБА сѐ уште постои. Да живее УДБА! УДБА е наша судба! Лап, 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 машки стап, тоба, роба, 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 роп, лап, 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 машки стап. Кажала дека кога првата вакцина што ја примате е AstraZeneca, а втората BioNTech Pfizer, нивото на антитела се зголемувало многу повеќе од очекуваното. Може, значи, комотно после на инфективно без маска да се шеташ и со тоа болните три пати православно да се љубиш. А ако се муслимани, можеш и рака да им бациш, и тоа непрскана со средство за дезинфекција. Интересно, пред некој ден имаше во медиумите дека некој наш прво го вакцинирале со AstraZeneca, ама после му бапнале Спутник. Од ова изгледа не се прават антитела, зашто Неџат Јовановиќ го нема одобрено овој шприцер од вакцина. Може само Астра со Pfizer да се меша и Џонсон и Џонсон, тоа шампончето, и толку. Нек си се мешаат тамо Руси и Кинези, смета Неџат. Спутник и Синофарм може. Ама со таа после можеш до душа да мезиш и пржен лилјак со водка, имаш антитела ко антихристот лично. И Синовакот не се меша. Они така е лајт, лесна комбинација за сиромашни. Да не се буна дека ги акнале со дестилирана водичка, па ај ќе ги акнеме со Синофак. Заев објави дека можело да се оди во Грција и со тест за антитела, ама Грциве таков шприцер не признаваат. Само узо и метакса, односно само сертификат и прц тест за 2600 денари. Може ќе попуштат ако се пријавиш дека Македонија е Грчка и дека е соседна земја која што си пишува уредно на таблите кај нив. Или ако кажеш дека си пријателска земја со државјанство три цртки или популарно кажано РСМ. Тоа РСМ мене ми звучи искрено како Ракометен сојуз на Македонија, ама екипава што е на власт го форсира демек ќе се одомаќинело, како порано СФРЈ што се одомаќинило, нели? И никој повеќе немал да не вика Југославија, Македонија, де, разбирате што мислам. Мислам дека дефинитивно на граница ќе не пуштат ако ко луѓе си се кажеме дека сме од Скопје, дека сме педери, циганос или малака. Ау, се извинувам за ова циганос од напред, им се извинувам на браќата Роми, ама сценаристов на емисијава рече дека морало така да речам, затоа што така нему му викале кога купувал некаде гиро во Грција. Само го цитирав. Така веројатно ќе се смилуваат да не пуштат и со прележана корона. 100% антитела, без вакцина и тест. Или можеме да им ги пратиме парите по Western Union, а ние ќе дојдеме некоја друга година. До година, следната година, после три години. Еј, златен Охрид, шо убаво е тамо. Ги нема овие проблеми. Има само охриѓани. Само. Е, сега ми е навистина преку Тасевски. Се надевам дека малку ве опуштив, можете слободно да одите на спиење и сонувајте ја Македонија онака како што ја замислувате.